Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате. Со сечење на џиновската пастрамајлија денес напладне се отвори 17-тото издание на Штипска пастрамалијада. Во наредните два дена Штип ќе биде центар на случувањата, а се очекува и голем прилив кај локалната економија. Приведени полицајци, директори, функционери. Голема акција спроведена во Источна Македонија на подрачјето Берово, Пехчево, Делчево, со цел развивање на организираната криминална група која се занимава со нелегална сеча на шуми. Пиперот и доматот се трошат како алва на штипскиот пазар. Граѓаните се подготвуваат за пастрамалијада и за правење зимница. Цената на ајварската пиперка намалена, овој петок и за 60 денари за килограм. Од денес до 4 октомври отворена изложбата посветена на 100-годишнината од раѓањето на познатиот српски архитект Богдан Богдановиќ во Уметничката галерија Безистем во Штип. Предвидена богата програма со работилници за децата. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.